Гласен текстилец и синдикатот наместо газдите, овој пат ги повикаа пратениците. Од нив бараат итно да се создадат услови и да се овозможи плата за работниците. Нивното барање доаѓа откако крајниот рок за исплата на плата, 15-ти во месецот, помина, а пратениците сѐ уште не ги донеле законските измени кои ќе овозможат исплата на таканаречени пети пакет мерки. Да во брза постапка да го донесат овој закон, да не чекаат 23-ти, бидејќи се работа за судбината и егзистенцијата на голем дел на работници, да не се чека 23-ти, бидејќи знаеме постапките какви се, дури може ќе дојде во април да исплаќаат плата. Со што ќе се загрози егзистенцијата на работниците кои што, ете, на некој начин не знам како ќе опстанат. На иста релација се и од Здружението за заштита на текстилните работници, од каде апелираат работничката егзистенција да се стави пред политиката. Не може да се прават политички калкулации на сметка на она што се случува кај нас, односно оваа економска криза. Ова е веќе крајно нефер и непрофесионално од страна на пратениците, бидејќи тие се тука за да ги донесуваат токму тие мерки, а посебно сега. Вчера до пратениците се обратија и работодавачите, кои истапија со алармантни податоци според кои, доколку итно не се исплати најавената помош, дури 20 на сто од работниците, главно во текстилството, се соочуваат со губење на работните места. Инаку, седницата на која треба да се расправа за петиот пакет мерки е закажана за 23 март, цела недела подоцна од крајниот рок за исплата на платите.